Дизата се посебен народ. Дизата не се национални верски војсковоци, тие се единствен народ кој никогаш не извел револуција и контрареволуција, ниту пак повел војна. Дизата не се ни класно, ни национално прашање. Дизата се прашање на сите прашања. Сите идеали се побезначени од соузите на едно дете. Ова е цитат од повелбата на Диската амбасада Мегјаши, а војдно нека биде и најава на, за нашите следни гости. Добре дојдовте во Дзвон, виднаш до мене е координаторот на работолниците во Мегјаши, Татјана Јаневска. Добро ве најдов, драго ми е што повторно се дружиме. Так, активно функционирате веќе 15 години и мислам дека има доволно што да кажете, затоа јас во моментов престанувам, а вие повелете со сите оние активности, позначени зборувам или во текот на изминатите 15 години што сте ги реализирала. Значи, првата детска амбасада во светот Мегјаши е граѓанска организација која во нашата земја веќе е присутна 15 години и самиот факт што во мај 2007 година славевме 15 годишнина зборува навистина многу, првенствено за тоа што може да обстане толку години, но јас сега во оваа емисија би се задржала накратко за сето она што во 2007 година како најзначени активности ние ги имавме, иако сето она што го работиме секогаш има големо значење, пред се за децата и за нивните права. Значи 2007 година ја започнавме со големата акција Дали го гушнавте вашето дете, која што беше присутна на секаде во градот. И таа беше првиот дел од кампањата која што всушност требаше да нагласи стоп на насилството на децата. И со таа кампања постигнавме навистина голем успех. Како главната цел, амбасадорчиња се покажа децата во тој поглед. Се разбира, затоа што мотото Дали го гушнавте вашето дете навистина одекнуваше секој ден кај нашите дечиња кои што посебно доаѓаат во детските работилници, се членови на детската амбасада, и постојано беше еден вид на, не знам како да кажам, навика, како добро утро стана. Дали денес го гушнавте вашето дете? Или мамо, денеска не ме гушнати, тато? И така натаму. Но добро, поентата тука беше да се потенцира стоп на насилството врз децата, кој се знаеме дека во последно време не е само физичко, туку е психичко насилство, економско насилство и сексуално насилство. Затоа постојано се зборува во медиумите, посебно од наша страна. Поголема понатаму акција која што ја преземавме во 2007 година беше неделата на акција која што е врзана за приклучување на сите деца во образование, а инаку детската амбасада Мегјаши е национален координатор за таа акција која што се случува на секаде во светот. И оваа година ја имавме одбележано со да не речам спектакл, ама сепак беше големо случување, да, на площадот во Скопје, иако беше уште во други, во сите градови во Македонија, но уште во два града се леташе хеликоптер низ градот и на площадите фрлаше летоци. Еве имам јас еден и однес тука. Доможела камерата и да го регистрира. Така, и од другата страна кога ќе се заврти, всушност зборуваше за тоа дека идејата беше како децата можат да направат ланец од хартија и да се прикаже, значи, фаќањето на дете со дете за рака и апелот до државата и до државниците, оние кои што водат, значи, државата, секое дете, да се потруди секое дете да биде вклучено во образованието, преди тоа што знаеме дека во Македонија има голем број на деца кои што не одат ниту во основно образование. Држал така. Така, да. Потоа следеше напоредно со тоа, значи, како што заврти таа седмицата за приклучување на сите деца во образованието, прославата, сечената прослава за нашата 15 годишнина, почетокот на мај, и јуни месец завршија детските работилници кои што работат исто така 15 години. Летото имавме за понатаму летни активности. Така, разменуваат ли децата од Мегјаши искуства со деца од други земји? Да, и од други земји, и од други градови. Имавме, поради тоа што често пати одиме ние на сајми,
сајми за граѓански организации кои со посебно ова и минатата година се почнаа да се случуваат во разни градови во Македонија. Така што таму се запознаваме со други граѓански организации, другите градови. И оваа година исто имавме лето во всушност деца гости кои што не беа од детскиот парламент од Неготино. Тие дојдоа на гости кај нашите деца од Скопје. Веќе во тек се уписите за нови членови во Мегјаси, па да ги запознаеме гледачите подетално колку работилници функционираат во рамките на Мегјаси и како функционираат. Така. До кога траат уписите всушност? Да. Значи, детските работилници се активни обично во текот на училишната година, значи некаде од септември, октомври до мај, јуни, но тоа не значи дека тука и завршуваат. Значи, разни активности се одвиваат и во летните периоди. Така што, да речеме, некој вид на продолжени работилници или акција, она се заслушуваше во текот на летото, во соработка со Сојузот на изведниците од Македонија, ние имавме гости млади деца од Франција, изведници, кои што има програма со нашите деца од членови на детските работилници, односно на детската амбасада Мејаси, и убаво се дружува и летото. Од септември оваа година ги започнавме уписите. Значи секое дете првенствено треба да биде да стане член на детската амбасада Мегјаси и со тоа потоа стекнува право ако сака меѓу другото да ги посетува детските работилници. Оваа учебна година имаме 15 различни работилници. Од јазиците се англиски, германски, албански и француски. Потоа имаме компјутери, односно информатика, со посебна просторија со 11 компјутери, секој дете работи на еден компјутер. Работилница по математика, каде децата вежбаат она на училиште, да речеме, што работат, што не е јасно, или пак предучилишните деца се припремаат за она што ги очекува во училиштето. Не напоменав дека запишуваме деца од 4 до 16 годишна возраст и тие потоа се групираат во две или три групи спрема својата возраст. Значи не посетуваат сите заедно. Потоа имаме работилница по времената уметност. Да, за време на детската недела посебни ангажмани има се литературно-драмската работилница. Литературно-драмската работилница и работилницата по оригами. Значи, литературно-драмската работилница и бон тон, така ја нарекуваме, таа има значи работа врзана со тие три области. Обично се зема еден текст кој што се обработува во смисла да речеме ако е забава, ако е зоолошка градина, гости, болница, каде со децата се учат значи како треба да се однесуваат на соодветното место. Потоа врз основа на тој текст тие прават една драмска сцена, значи си играат и глумат и на крајот истата за истата пишуваат или цртаат. Затоа значи во себе има литературно драмска бонтон се нарекува. А изминатата седмица, поради тоа што беше првата седмица од октомври е детска недела, ние на тој час посветивме да биде за правата на децата да се зборува. Така што тогаш ги читавме историјатот како дошло до детските права, значи за конвенцијата на децата преку Обединетите нации која што е донесена, колку членови има и нормално ние се за најзначени за децата и потоа членовите на таа работилница црта онака како што замислуваат текстот за едно право го претечува во цртеж. Мислам дека е вистинско време да видиме или да слушнеме поточно барем едно од правата што ги знаат овие мали амбасадорциња. Повелете. Вака. Право да бидам информиран, да читам вестници со деца и книги. Одлично. До тебе како се вика? Александар, ти знаеш некое право? Да. Тете деца имам право на да живе во својата земја. Одлично. Имаат ли право мама и тато да го тепаат? Не. Не ти се допаѓа тоа, нели? Како се вика девојцето до тебе? Мејра. Повели? Правото, ние децата имаме право да на здравство на заштита. Се сложувам. До тебе? Јас се викам Сузана.
Право на детето е да биде заштитено од насилство. Право да биде заштитено од насилство. Така. Продолжуваме. Јас се викам Зилфи Росиди. Детето има право да учи и да се изразува. Како се вика злата? Индира. Ние децата имаме право на школување и бесплатно основно образование. Одлично. И тука нека да завршуваме, значи, со децата од литературно-драмската работилница. Тања, себе ти благодарам за гостувањето, се надевам дека ќе ни гостуваш повторно во Звон, со некои нови активности се разбирам. А веднаш продолжуваме со работилницата за оригами. На следен гостин ќе видите веднаш која. Здраво, Лизан, господина, ти добро дојдовте во Звон пред се, Јулијан Кашов. Благодарам, повенате. Слушаме. Јас на почеток би сакала да ми кажете од каде потекнува тој збор оригами. Некои слушнале, некои не. Ги изработуваат многумина, но ајде пред се кажете ми од каде потекнува зборот оригами. Доаѓа од Јапонија. Инаку тие... Ти ме молам сами. Е креативна уметност на свиткување на хартија. Така? Изразот е јапонски и прифатен во цел свет, потекнува од јапонски збор ору, свитко и каме хартија. Оригами означува долга традиција на јапонците за свиткуват хартија, претварајќи ја во декоративни предмети, стилизирани фигури, растенија, животни. Децата треба да имаат богата фантазија или вешти раце за да може да изработуваат оригами? Вие сте дефинитивно највестиот мајстер. Благодарам. Потикнува нивна фантазија. У ствари, ние се трудиме да таа креативност биде стално присутна. Како кај децата, така кај учители, наставнички, воспитувачки. Да. Прошла недела сме имали средба со воспитувачки од Општина Джорджи Петров. И тука беше мошни убави моменти. Се надам дека тоа продолжи и понатаму. Тоа во рамките на детската недела, така? Во рамките на детската. Меѓутоа, вие ги посетувате училиштата и без повод, што посебно ме радува. И оно што умеете и го знаете, мајсторството на некој начин, вестината, и ми ја пренесувате ни лично на детето. Се посетиле многу училишта, а тоа имав можност да го видам и во оваа тетрадка, каде што се напишани спечатоците за овој голем мајстор за оригами. Тука е моја училиште, тука е училиште Кочорати, училиште Владимир Назор, и се надевам уште многу. Се сретнуваме со наставнички, секојаш постои та желба да се тоа едноставно да се пренесува, да се потикнува таа креативност. Имале ли можност да им го пренесете и на децата на одвор од Македонија, на што кажа? Да, да, бев во моја училиште. Тој 600 км од тука. Да. Јас ви благодарам за денешното учество. Наистина, бевте одлични и вие амбасадорчиња мали.